Штипскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ денес на пресконференција побара прекин на сите времени вработувања во општина Штип. Барањето го образложи со високата сума што се троши за исплата на овие лица. Нивните пресметки посочуваат сума од 3,2 милиони денари на месечно и 39 милиони денари на годишно ниво. Единствен изговор на власта за овие времени вработувања е дека има потреба од нив заради зголемениот обем на работа. Сега, кога е драстично намален обемот на работа, ги повикуваме властите веднаш да ги прекинат сите времени вработувања. Од друга страна пак, министерот Манчевски обелоденува дека власта нема пари да исплати плати за редовно вработените. И ако ги додадеме и испадите на власта за намалување на платата на вработените во јавниот сектор на 14.500 денари, гледаме дека СДС го тестира трпението на граѓаните. На оваа реакција со контрааргументи пристигна од општина Штип. Додека општина Штип со сите институции се бори со оваа пандемија, ВМРО-ДПМНЕ се обидува да плука по општинските институции и да собира ситни политички поени. Во вакви времиња нема место за политика и затоа ја повикуваме опозицијската партија да се вразуми и воздржи од неосновани критики и напади. Општината работи редовно со сите свои човечки ресурси, освен оние кои се ослободени по препораките на владата. Дел од вработените во општина Штип работат во мобилните тимови кои им помагаат на возрасните лица и лицата кои поради одредени болести во овие моменти не можат да ги напуштат своите домови. Стои во реакцијата.